Мене ми се допаѓаат луѓе кои одат пред своето време, па по цена и да го изгубат рејтингот, популарноста меѓу народот. Видов дека може и во најтешки моменти за државата, за народот, видов дека може да се остане човек и мислам дека е тоа најважната вредност која треба да имаме сите, независно со што се соочуваме во животот. Ја мислам дека ние не треба да чекаме да поминуваат работите, зашто животот ни поминува на таков начин. И сакам да им понудам на младиве да заеднички ги предводиме тие промени. Ја ви тврдам дека во една таква колона која ќе ја поведеме ние заеднички, дека ќе има се поише и поише луѓе позади нас. Мислам дека Македонија може да ја спасат само идеи, култура и отвореност кон светот. Најжалната работа е ако народот се плаши од институциите кои треба да го штитат. Многу е блиску денот кога народот ќе рече: „Ова повеќе не сакаме да го трпиме“ или „Нема цена по која ја можам да се однесувам така како што ми кажуваш, да ми ја купуваш душата, тоа што ми го купуваш гласот“, затоа што слободата е природна состојба на секој човек. На крајот мислам дека масовно ќе добијат одговор: „Не, благодарам, повеќе не сакам вака да продолжам.“ Ја сакам Македонија слободна, креативна, модерна, млада, успешна и европска. Македонија заслужува претседател. Стево Пендаровски, кандидат за претседател на Република Македонија.